Дуј вечерва ќе одржи партиски митинг во Чаир, каде е најавено и доаѓањето на Али Ахмети. Шефот на Дуј овој собир го најави пејќи ја песната на Јакуб Фери заедно со познатиот косовски пејач Илир Шакири. И премиерот Ковачевски го коментираше денешниот митинг на Дуј. Сакам да посакам успех на интерната трибина која што ја има Демократската унија за интеграција. Тоа се нормални активности кои што ги прави секоја политичка партија, какви што впрочем во текот на последниот квартал во 2022 година ги направи нашата политичка партија Социјал-демократскиот сојуз на Македонија, кога имавме 70 трибини, која што заврши со голема трибина со над 11.000 луѓе. Изетмеджити од Огнената група вели дека е среќен што успеале од кампањата со рап музика да го вратат Дуј кон песните на она. Ма вен кеч че бдија карт на кад дереже про дуке кеч продор про имажинети, емринети, ме фушат, ај па вен ерде дита, сот промовојм про адат че дојат ние концерт, про нук дојат ветом то вим, кан си ја да Илир Шакирин. Доне шов че кеме бо ние тмир про и детирум пра министрат që të zbresen në bas, и детирум пра që të e kanë haruat sërëmënën, dhe tash jenë këthy prap ushëkës, jenë këthy Илир Шакирит. Меѓутоа исто така рече дека за овој собир се поканети лица од други градови,